При изведување на градежни работи, теренот на кој се изведуваат ископувања треба да се контролира со цел да се утврди дали има присуство на заостанат воен материјал од минатите војни. Ова е предвидено и со закон и за тоа постои предвидена процедура во која се вклучува и Дирекцијата за заштита и спасување. Според законот, значи, предвидено е пред да се почнат градежните работи, екипа или овластено лице од Дирекцијата за заштита и спасување да изврши контрола на теренот. И после прегледувањето на теренот, ние даваме речиме писмена потврда за чистота на теренот до 95%, значи така е според прописите, и понатаму, значи, градежната оператива може да си работи работата без проблем. Без оглед дали се работи за заостанати гранати или друг воен материјал кој е останал на овие простори од минатите војни, доколку некој граѓанин се најде во ситуација да го открие, експертите советуваат да не презема ништо на своја рака, туку случајот веднаш да го пријави во Дирекцијата за заштита и спасување. Значи, основно би било при секое пронајдување или ако сознание за такво убојно средство, средството да не се допира, да не се манипулира со истото, него навреме да биде известена Дирекцијата за заштита и спасување, нашите луѓе ќе дојдат на терен, ќе го странат и тогаш безбедноста е, значи, максимална. На повеќе подрачја из Македонија има заостанат воен материјал од Првата и Втората светска војна. Во нашиот регион најризично подрачје е Мариовскиот дел.